Име на предметот: Пушка, османлиски период. Период и датација: 17 век. Предметот е изложен во музејската збирка, изложен е во првото одделение во постојаната музејска поставка во Музеот на македонската борба за самостојност, Скопје. Материјал: челик и месинг. Изработка: рачна. Кратка приказна. Припаѓа во групата на огнено оружје. Пушката има челична глатка цевка, на која има дрвен садник, прицврстен за цевката со пет месингани алки. Во долниот дел на цевката по целата должина е обвиена во месинг со филигранска изработка. Има прицврстен дел кој се користел за полнење на барут за да се активира кременот. Кундакот на пушката е обвиен во месинг. Тој е богато изгравиран со вертикални растителни елементи кои наликуваат на кружно извиени гранчиња. Во внатрешниот дел се исполнети со раскошни листови. На дното на кундакот се забележува иста резба, но хоризонтално поставена.